Да се најде начин да и се помогне на Македонија да го забрза својот пат кон евроатлантските интеграции. Ова е пораката која од Брисел ја испрати претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, кој придружуван од партиска делегација престојува во тридневна посета на Европската престолнина. Груевски оствари средби со претседателот на Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент Дейвид Мекалистер, со претседателот на Европскиот совет Доналд Туск, како и со високата претставничка за надворешна и безбедносна политика на Европската унија Федерика Могерини. Разговарав во правец да се помогне на Македонија, да се пренесат информациите од Македонија, што е она што се случува и што се очекува да се случува и како може понатаму Македонија да напредува. Она што ми беше главната поента на мојата дискусија беше дека Македонија предолго го чека членството во Европската унија. Дека тоа ни е одамна заслужено. Направени се повеќе бранови на реформи. Секогаш ќе има и нови бранови на реформи. Еве сега следува нов бран на реформи, по некое време повторно ќе има веројатно нов бран на реформи и тоа е така секаде, во секоја земја. Меѓутоа, предолго се чека за членство во Европската унија и се разбира и во НАТО. Централен настан од тридневната посета на поранешниот премиер на Република Македонија на Брисел е самитот на Европската народна партија, на кој присуствуваат бројни претставници на најбројната пратеничка група во Европарламентот, а Груевски има средба и со известувачот за Македонија во Европарламентот Иво Вајгл. Укажав дека е време да се најде начин да и се помогне на Македонија да ги почне преговорите, не да зборуваме за одмрзнување на препораки и слично, да зборуваме за почеток на преговори, отворање на поглавја и завршување на тие преговори и членство на Македонија во Европската унија. Од тој аспект укажав дека ние сме подготвени во парламентот на Македонија да дадеме поддршка за се што ќе процениме дека ќе биде од корист за граѓаните и од корист за државата. И нормално како опозиција и да критикуваме тоа што ќе дојде, ќе сметаме дека можеби не е најдобро срочено и обмислено. Исто така ја презентирав и актуелната политичка ситуација во Македонија, предизвиците со кои што се соочуваме и како политичка партија, но и како држава, и она што следува во иднина. Но главниот акцент го поставив и на двете средби и со Мекалистер и со Доналд Туск на иднината на Македонија и на што е можно побрзото членство во Европската унија. Присуството на настанот со челниците на Европската унија, како и билатералните средби со првите луѓе на Европската унија, Груевски и делегацијата на ВМРО-ДПМНЕ планирано е да ги искористат за унапредување на соработката што партијата ја има со истите, како и за забрзување на македонските евроатлантски интеграции, со оглед на тоа што агендата за итно членство на Македонија во Унијата и НАТО е врвен приоритет на ВМРО-ДПМНЕ.